се прави анализа, статистика, зошто го бараме ние ова. Значи, самите гости, вие ќе речите, си ми отишел таму, па се пушел. Па луѓе пушат, не пушат. Духови, разбирате, луѓето пушат, луѓето барат. Значи, ние немаме потреба од пушачи, али луѓето сами го наметнуват тоа како потреба за пушење. Значи, ние исто така во однос на казните кои се ригорозни, значи, ние да изиграваме обезбедување, полиција или ние да се замерваме со гостите, да ја угасни цигарата или не, значи, тоа не е наша работа. Наша работа е ние да ги услужиме, да има квалитетна услуга, минимално технички услови да се исполнат, да е чисто, средено, извентилирано. Али не се сложувам дека ваков закон од 100 на 100, каде што никаде не може да се пуши, е исправен. Секако беше кажано дека нема, ние треба, не, законот нема да влие на непушачите, никако нема да го смени нивниот или статус во гостителските објекти. Меѓутоа, нашата обврска како доктори не е да се грижиме само за непушачите, секако, пасивното пушање е многу важно. Нашата обврска е да се грижиме и за пушачите. А пушачите ќе добијат со секое олеснување на условите да пушачите можат поудобно нели да пушат, подразбира поголемо конзумирање на цигари од нивна страна и нормално поголеми инциденција или поголеми услови да се формираат сите овие болести за кои што зборуваме и кај нив. Така што ние не можеме да се фокусираме само на непушачите, наш фокус се сите граѓани на оваа земја, а особено пушачите, бидејќи тие се нашите потенцијални пациенти во врска со оваа проблематика. Во однос на она што кажувавте дека населението заболува и покрај сите мерки донесени досега, морам да кажам дека секогаш се разгледуваат повеќе ризик фактори кумулативно како делуваат врз здравјето на луѓето. Никогаш не се зема еден ризик фактор кога се проценува каква е здравствената состојба на населението. Кумулативниот ефект на аерозагадувањето, неправилната исхрана, пушењето, диабетот, слабата физичка активност, хиперлипидемијата, мастите во крвта, хипертензијата, ако се земат сите заедно, дефинитивно ние ќе имаме проблем со идни генерации. Зошто е зголемена смртноста? И заради староста на нашето население. Не е само пушењето ризик фактор за зголемената бројка на починати во нашата држава.